со околу 3,5 милиони денари, Община Зрновци денес започнува постапка за изградба на нови и реконструкција на веќе постоечки улици во трите населени места во Община Зрновци. На 29-та редовна седница, одржана на 18.8.2023 година, до Советот предложив, а воедно беше и едногласно донесена одлука за изградба на овие улици согласно проширување на програмата и самата програма за изградба и асфалтирање на улици. Имено, ќе се изградат по една улица во трите населени места, два нови крака на постоечки улици и реконструкција на пет улици. Овде се наоѓаме во Видовиште, каде што позади мене веќе 5 децени домакинства немаат пробиена улица. Самата постапка при воведување во работа ќе се започне од оваа улица. Изградба на нова улица во село Мородис покрај Морошка река во должина од 160 метри и ширина од 3 метри. Изградба на нова сервисна улица, спојна обиколница село Зрновци, село Мородис со улица Скопска во должина од 170 метри и ширина на 3 метри. Воедно ќе се изгради и тампонира простор околу 800 квадрати. Изградба на крак од улица Скопска во должина од 70 метри и ширина на 2,5 метри. На улица Скопска во должина од 200 метра и ширина 3 метра, како и изградба на два крака на улица или днеска со вкупна должина од 80 метра и два крака на улица Аспарух во должина од 200 метра и ширина 3 метра. По овие реализирани градежни активности, воедно и започнување на постапка преку Министерство за транспорт и врски за изградба на трите нови локални патишта и три улици, Општина Зрновци добива нов урбан лик, односно оно што го ветуваме за граѓаните на Општина Зрновци го исполнуваме во целост. Продолжуваме одговорно и посветено да ја јакнеме, развиваме и градиме Општина Зрновци.